Добар ден. Ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Ова се насловите. Завршува самитот на министри и шефови на држави од југоисточна Европа. Буљар Османи има разбирање за Грција, зошто не ги исполнува одредбите од преспанскиот договор. Протоколите се прашања кои што се останати во парламентот, како што е останат нашиот закон за ману, нашиот закон за МРТ. Не се очекува ново вето од Грција. Координацијата завршена. Следниот викенд Македонија добива нова влада. Во факултетот на Рамис Мерко ке се образова и медицински кадар. Градоначалникот на Дуи, кој е на црната листа на САД, го шири образованието во Македонија. На вистина условите се неподносливи, ниту за нас, ниту за нив, на вистина се температурите многу високи. Функционерите и политичарите во климатизирани, а учениците во претопли простории. Во Скопје завршува самитот на шефовите на држави и влади од југоисточна Европа. Меѓу високите гости се председателите на Албанија, Косово и на Црна Гора. А најголемо внимание сепак предизвика доаѓањето на шефот на грчката дипломатија, бидејќи тоа е прва посета по неодамнешните тензии на релација Скопје-Атина. Самитот попладнево го следи Јана Јосиповска, ја вклучуваме во живо вестите. Јана, во секој момент треба да почне пресконференцијата на председателката Гордана Силјановска-Давкова, но да се задржиме на она што се случуваше на самитот предпладнево. Најголемо внимание предизвика изјавата на министерот за надворешни Буљар Османи, со која покажа своевидно разбирање за постапките на Грција и за тоа што не ги имплементирала комплетно сите оние одредби кои што произлегуваат од договорот од Преспа. Ајде да почнеме со ова. Па да, Борче, на некаков начин може да се протолкува дека токму оваа изјава на министерот за надворешни работи во заминување, кој има само уште неколку дена од функцијата, може да се каже дека го одбележа тој прв дел од министерскиот самит, чи секако домакин е земјава на земите од југоисточна Европа за процесот за соработка. Имено македонскиот шеф на дипломатијата за кратко Османи, апропо сите оние и меѓусебни прозивки помеѓу Скопје и Атина околу почитувањето или непочитувањето на обврските од преспанскиот договор, во некоја можам да оценам чудна за многумина изјава, зазеде став одбрана на грчките позиции. За забелешките дека грчките власти не ги исполнуваат нивните обврски од преспанскиот договор, Османи посочи дека гледа вина и кај македонската страна, како пример посочи тоа што се уште не биле сменети имињата на македонската радио телевизија, исто така како пример го посочи и МАН. Ке видиме каков одек ке има следниве денови, фактички оваа изјава од Османи, веќе кај нас можам да забележам дека има големи реакции, но она што предходеше споменав, тој беше домакин на министерскиот состанок тука во хотелот Holiday Inn во Скопје. Тој дел заврши, сега председателката Гордана Силјановска-Давкова, како што спомена и тие, домакинка фактички на самитот на шефови на држави и влади. Ајде да ја наречам звездата фактички денеска, е, се разбира очекувано, грчкиот шеф на дипломатијата Гера Патритис, кој пристигна пред околу 1 час тука во Скопје со задоцнување, иако беше почната пленарната сесија со останатите присутни, се разбира, негови колеги, одби да даде изјава за медиумите, не избегна, не одговори на прашањата дали е можно да се соочиме со ново грчко вето и влезе на состанокот. Но оно што предходно Османи го соопшти, кој имаше билатерална средба со неговата заменичка, е дека грците не планираат повторно да не блокираат барем во иднина, а според Османи со Гера Патритис имале телефонски разговори, имале конструктивен диалог, како што кажа. За сега нема официјална потврда тука дали евентуално постои опција шефот на грчката дипломатија да се сретне и со македонската председателка. Но повеќе детали околу ова слушаме од прилогот на колегата Јован Ѓорговски.
Грција ги исполни суштинските одредби од преспанскиот договор преку поддршката на македонските евроатлантски интеграции. Ова е одговорот на министерот за надворешни работи во заменување Бујар Османи, прашан дали пред замени грчката министерка Пападополу го покренал прашањето за нивното почитување на договорот. Според Османи, земјава од своја страна се уште не ги променила имињата на МАНУ и на МТВ, а истите аргументи ги користи и официјална Атина за спроведување на трите меморандуми кои произлегуваат од договорот. Столбот на грчките обврски од преспанскиот договор е поддршка за НАТО интеграцијата и европската интеграција. Република Северна Македонија денеска е членка на НАТО заради тоа што Грција ја исполни својата обврска од преспанскиот договор. Денеска Грција е еден од поголемите лобисти во Брисел за членство на Република Северна Македонија во Европската Унија. Тоа беше суштината на грчката обврска. Протоколите се прашања кои што се останати во парламентот, како што е останат нашиот закон за МАНУ, нашиот закон за МРТ и други некои прашања во имплементација на името. И ние разговараме за тие аспекти. Они да ги поминат своите закони, ние да ги поминеме нашите закони. Османи по завршувањето на министерскиот состанок на процесот за соработка во Југоисточна Европа откри дека средбата со заменик министерката за надворешни работи Пападополу, на кој учествувал телефонски и грчкиот министер Гера Петритис, поминала во конструктивна атмосфера. Изразиле надеж дека двете страни ќе го почитуваат договорот. За сега, како што кажа, нема најави за вето од официјална Атина. Разговаравме за посветеноста на двете држави, за не само имплементација на договорите, туку и поддршката што официјална Атина ја дава на евроатлантската интеграција. Така да беше еден добар разговор, конструктивен разговор. Со состанокот се заокружува едногодишното председавање на Македонија со процесот за соработка во Југоисточна Европа. Од идниот месец председавањето го презема Албанија, а за нов генерален секретар, како компромисно решение, е избран Амер Капетановиќ од Босна и Херцеговина. Јана, како во минатото реагирало еве нашето МНР на прекршување или пак неисполнување на обврскиот преспанскиот договор од грчка страна? Па да, Борче, и во минатото последниве години сведоци сме дека темата за македонско-грчките односи секако била актуелна и се уште е актуелна. Но директно да одговорам на твоето прашање, може да се заклучи дека македонското МНР, предводено од Османи, не реагирало на провокациите од соседна Грција. Еден пример за ова е колумната на екс-шефот на грчката дипломатија Кодзија за грчки катимерими, кој што пак фактички зборувајки околу сите оние последици и придобивки од преспанскиот договор, постојано македонците ги нарекуваше славо македонци. Секако ова е спротивно на преспанскиот договор, она за што сега Атина апелира постојано да се почитува од наша страна, но реакциите изостана од и шефот на дипломатијата, секако и од македонското МНР. Но како и да е, факт е дека посетата на Гера Патритис тука на Скопје предизвикува големо внимание и во соседна Грција. Грчките медиуми денеска во текот на целиот ден известуваат дали и какви пораки тој би можел да испрати тука, апропо почитувањето на новите македонски власти на преспанскиот договор. Исто така со оглед на тоа што ова е прва посета на грчки функционер по оние тензии околу овој договор. Повеќе има, односно слушаме во прилогот на колешката Михела Димовска. Последните тензии околу преспанскиот договор за прв пат во Македонија доаѓа шефот на грчката дипломатија Јоргос Гера Петридис. Неговото учество на самитот на шефови на држави и влади во Скопје предизвика медиумски интерес и во Грција. Срцето на грчката дипломатија чука денеска во Македонија и пулсот се зголемува, пишува грчкиот портал Параполитика. Во текстот се навидува дека на самитот ќе бидат присутни лидерите и неговите колеги од речиси сите земји со кои Грција има отворени сметки. Како што станува јасно, во моментов е прилично тешко да се разговара за добрососедски односи. Индикативно е дека во рамките на процесот за соработка во Југоисточна Европа не се користат национални символи, знамиња или амблеми, а учесниците се нарекуваат со името на главниот град. Ако, например, денес представниците на националистичката ВМРО ја нарекуваат својата земја како Македонија, сигурно е дека ќе има одговор и дипломатска галама. Стои во текстот, во статија во грчки катемерини пак, во однос на учеството на Гера Петридис на самитот во Скопје пишува: се предвидува дека односите со Македонија ќе бидат проблематични на долг рок, бидејќи се чини дека националистите на ВМРО кои ја преседоа власт сакаа да го подкопаат договорот од Преспа.
дека Гера Петридис од Македонија ќе испрати пораки околу спроведувањето на преспанскиот договор со цел да обезбеди подобра позиција на Грција во диалогот со идната македонска влада, очекува поранешниот амбасадор Васко Наумовски. Несомнено дека грчкиот министер за надворешни работи ќе го искористи своето присуство во Скопје да испрати пораки кои што се однесуваат на динамиката на имплементацијата на така наречениот преспански договор, што во суштина ќе биде подобрување на нивните позиции во пресрет на оној суштински диалог што треба да се отвори со владата на Македонија која што треба да биде избрана веќе наредната недела. И во тој контекст очекувам неговите пораки да ги изразат грчките позиции во однос на ова прашање, што секако ќе предизвика и соодветна реакција од наша страна. Во однос на повикот на САД и Франција до новата македонска влада да ги почитува меѓународните договори, Наумовски смета дека идниот мандатар Мицкоски веќе ја потврдил посветеноста на земјата кон овие договори и смета дека е добро што веќе е подготвен документ кој покажува колку секоја од страните го спровела договорот од Преспа. Во меѓувреме, политичките тензии меѓу Скопје и Атина не се пречка околу 30 бизнисмени од Македонија, предводени од Стопанската комора и бизнисмени од Грција, да присуствуваат на заедничка средба на Трговско-индустриската комора на Солун со цел зајакнување на економската соработка меѓу двете земји. Да, за крај да кажам дека во секој момент се очекува да започне завршната пресконференција по самитот на шефови на држави и влади, чиј домакин ќе ја предводи секако македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова, заедно со нејзините колеги од Албанија и Црна Гора. Тоа се за сега сите информации од тука, како што споменав, немаме информации дали евентуално ќе има средба на шефот на грчката дипломатија со македонската председателка и дали ќе испрати некакви дополнителни пораки од тука. Тоа е се, Борче. Јана Јосиповска за Министерскиот состанок и самитот на Апсијати. Благодара. 5000 прекршоци за само 2 часа. Во Скопје се монтираат камерите и радарите. Ке се ставили конечно ред во сообраќајот. Па, ке ти дојде дома да си платиш еднаш, вториот пут ке се замислиш, нели? Собраниската седница за избор на новата влада ќе се одржи следниот викенд. В сабота ќе почне расправата, а гласањето ќе биде в недела. Најдоцна до полноќ. Ова било одлучено на вчерашната координација меѓу партиите. И покрај тоа што првично се најавуваше дека нова влада ќе добиеме уште на 20 јуни. Деталите од Андријана Лазова-Божиновска. Новата влада ќе се гласа следниот викенд. Собраниски извори за Канал 5 брифираа дека партиите се договориле седницата на која ќе се расправа за кадрите и предлог програмата за следните 4 години, да почне во сабота и да финишира во недела со избор најдоцна до полноќ. Дека ќе се остави простор неколку дена за пратениците да го разгледаат оставениот предлог на мандатарот Христијан Мицкоски, потврдува и собраницкиот спикер Африм Гаши. Ако дојде предлогот понеделник или вторник, ќе оставиме неколку дена да се разгледа и потоа да свикаме седница за избор на влада. Вели за Канал 5 Гаши. Веќе е известно дека предлог составот за владиниот кабинет ќе биде официјално доставен до собранието во вторник на 18 јуни, а предходно треба да поминат и последните филтри во невисоките партиски тела. ВМРО-ДПМН е на извршени централен комитет в недела треба да ги одобри кадровските решенија и потоа јавно ќе соопштат кои се избраните имења за идни министри, а истото за викендов го најавија и од движењето Знам. Во вреди пак ќе се одлучува поединечно по партиите. Беса вечерва Алтернатива де Новиве ќе носат конечен став за кадрите, а од Алијанса на Таравари и Демократско движење веќе има партиски одлуки. Потврдено дека Изет Меджити ќе биде прв вице-премиер и министер за екологија, Арбен Фетај вице-премиер за добро владење и Арбен Таравари министер за здравство. Во БЕСА и Алтернатива се чека зелено светло. Дали во социјална политика министер ќе биде Фатмир Лимани, во економија Бесар Дурмиши и за евроинтеграција Адмир Ималити. Во поделбата на ресорите ВМРО-ДПМН добива 13 министерства, вреди 6 и 2 министерства партијата на Максим Димитриевски. Според извори од новата владина коалиција, веќе имало конечен договор за поделбата на директорските места, но се уште нема одлуки за тие кадровски решенија. Со 91 глас за, попладнево собранието ја усвои одлуката за формирање комисии во законодавниот дом. 84 пратеници ја поддржа одлуката за утврдување на бројот на подпредседателите на собранието.
Според усвоеното, парламентот има 5 подпредседатели, но е договорено меѓу партиите да бидат избрани тројца. Собраниски избори за Канал 5 потврдуваат дека утре на седница ќе се гласа за заменици на Гаши, а тоа ќе бидат претениците Антонио Милошевски од ВМРО-ДПМН, Јован Митрески од СДСМ и Весна Бендерска од Движењето Знам. Опозицијските СДСМ и ДУИ нема да дадат бланко поддршка за измените на Законот за локална самоуправа, со кои треба градоначалниците кои се избрани за пратеници да ги насредат вршители на должност со цел да не се прават дополнителни трошоци за избори. Дали кога ќе се оствари предизборното ветување на ВМРО-ДПМН дека преку законски измени ќе можат локалните совети да разрешуваат градоначалници, за сега е непознато. Ивана Стојановска. Ке има ли двотретинска подршка и Бадентерово мнозинство за предлог Законот за локална самоуправа, со кој се предвидува да нема предвремени локални избори во обштините, чии градоначалници ќе преминат во извршната власт или станале пратеници? Од коалицијата Вреди, кои се предлагачи на Законот за Канал 5, велат дека измените ќе бидат поднесени утре или најдосна в понеделник по скратена постапка, за да бидат усвоени пред изборот на новата влада. Од ДУИ СДСМ пак велат дека доправа ќе градат став дали ќе ги подражат, откако и официјално ќе го добијат предлог за законското решение на разгледување. Се уште немаме предлог решение, предлог законот страна на тие што го зборуваат по медиуми дека ќе предложат вакво законско решение. Од кога ќе добиеме, Европскиот фронт ќе се произнесе и за ова прашање кои се нашите ставови. Ние никогаш не сме избегале од избори. Секогаш сме биле спремни. Една од општините која веќе доби веде градоначалник е Сарај, откако токму Беџети се повлече поради тоа што стана пратеник. Со општината сега раководи Илјас Весели од редовите на општинските советници, но функцијата вршител на должност според постоечкиот закон ќе може да ја извршува само 6 месеци. Новото законско решение предвидува веде градоначалниците да може да ги водат општините се до одржувањето на локалните избори на есен идната година, под услов до истекот на градоначалничкиот мандат да се останати помалку од 2 години. Од ВМРО-ДПМН е велат дека очекуваат подршка од сите пратенички групи. Во моментот предлог законот се уште не е поднесен. Доколку се поднесе, очекуваме подршка од сите политички партии во рамки на собранието, затоа што во интерес на граѓаните е да нема повторни избори на краток временски период, кои повлекуваат дополнителни трошоци, посочија од ВМРО-ДПМН за Канал 5. Токму измените на законот за локална самоуправа ќе бидат и првиот тест за потребниот бадентер на новото парламентарно мнозинство во собранието. На Меѓународниот универзитет во Струга, зад кој што стои градоначалникот на општината Струга Рамис Мерко, кој се наоѓа и на Американската црна листа за корупција и криминал, ќе го има и факултетот за медицински науки. Оваа одлука ја одобрил министерот за образование и наука Јетон Шакири, кој е со партиец на струшкиот градоначалник. Оваа информација предизвика лавина реакции. Меѓународниот универзитет во Струга, чија собственост е поврзана со струшкиот градоначалник Рамис Мерко, добил решение за акредитација на факултет за здравствени науки. Лиценцата за отварање на факултетот Мерко ја побарал веднаш по формирањето на техничката влада и назначувањето на Талат Џафери како технички премиер, а решението било донесено од страна на министерот за образование во заменување Јетон Шакири, кој е со партиец со Мерко во ДУИ, а бил и професор на универзитетот пред да стане владин функционер. Канал 5 се обиде да стапи во контакт со Мерко. Тој одговори на нашиот телефонски повик, но кога се представивме, тој ја спушти слушалката и понатаму не одговараше на телефонските повици и пораките. Од Министерството за образование и наука велат дека причината за отварање на факултетот е поради потребата од повеќе здравствени работници во државата, иако веќе постојат 4 медицински факултети во земјава. Поради потребата од повеќе здравствени работници во државата, владата во изминатиот период поддржа повеќе иницијативи за основање на нови единици во состав на неколку високообразовни установи кои ќе реализираат студиски програми од соодветната област. Од страна на владата дадено е и позитивно мислење за основање на факултет за здравствени науки при меѓународниот универзитет во Струга, каде ќе има 3-годишни студии за медицински сестри. Погрешна е информацијата дека ќе има студии за едукација на доктори. Велат од МОН. Со реакции за отварањето на факултетот на социјалните мрежи се огласија поранешниот министер за економија Трајко Славевски, поранешниот министер за надворешни работи Никола Димитров и од коалицијата Вреди.
Дозволата за отворање студии по медицина на овој универзитет ја подпишал неговиот сопартиец и министер за образование и наука во заминување, господинот Јетон Шакири. Значи, по отприлика 100 години од така наречените ФД Балкан Гут лекари, Струга во наредните неколку години треба да ги изучи собствените медицинари. Практиката ќе покаже само за каде ќе бидат добри. Стои во дел од реакцијата на Славевски. Ни треба сериозен ремонт на системот за акредитација на универзитети и универзитетски програми. Филтерот треба да биде ригиден. Ова подолу може да биде убиство, со умисла или од ужасна небрежност, се едно. Стои во реакцијата на Димитров. За овој скандал, министерот Јетон Шакири мора да даде отчет пред јавноста и да ги покаже сите причини зошто го акредитирал Универзитетот на Мерко да има и медицински факултет, да посведочи дали овој универзитет има соодветни кабинети за изучување на предметите од медицината, но и рамка на академски барања, велат од вреди. И на куминатата година Рамис Мерко беше ставен на црната листа на САД поради вмешаност во корупција. На црната листа се и неговата супруга и трите полнолетни деца. Од Стейт департментот тогаш кажаа дека Мерко како градоначалник на Струга злоупотребувал општински средства и се мешал во судски и јавни процеси. Наставата во училиштата во период кога земјата е во екот на топлотен бран е тешка и за учениците и за наставниците. Од денеска почнува да се применува препораката на МОН за скратени часови. Додека функционерите се ладат во удобни климатизирани кабинети, прашањето кога ќе се климатизираат и училниците како во сите пристојни земји, засека го поставуваат само медиумите. Елизавета Дамјановска-Спасеновска. Топлото време предвреме ги испразни училиштата и училниците. Министерството за образование и наука даде препорака, а училиштата ја применија. Порано да ги пуштаат децата од училиште, односно да ги скратат часовите со цел да се избегнат летните горештини во училниците во кои што нема клима уреди. И додека учениците се израдуваа што порано ќе си одат од училиште и брзаа да го напуштат училишниот двор, препораката на МОН за скратена настава поради топлотниот бран предизвика поделени реакции кај родителите. Додека едни ја поздравија препораката, други негодуваа. Главно се жалат дека во предпладневните часови кога завршува скратената настава, нема кој да ги земе од училиште помалите деца, кои вообичаено посетуваат продолжен престој или целодневна настава. Од основното училиште Кирил Печиновиќ велат дека самоиницијативно се организирале со дежурни наставници, кои ќе ги згрижат учениците, чии родители не можат да ги земат порано од училиште. Не е баш лесно, нели, буквално во 5 до 12 да се организираме, меѓутоа успеавме, бидејќи имаме во нашето училиште и организиран дневен престој. Секако сме организирани како активи да бидеме покриени за оние родители кои што немаат можност баш да дојдат во 1-2 часот да ги земат. Имаме дежурни наставници кои што ќе ги покријат дечињата кои што ќе останат и подоцна во училиште. Дека условите за следење на наставата во неклиматизирани простории се отежнати, се согласуваат и наставниците и директорот на училиштето Борче Миревски, кој смета дека тоа што никој се уште сериозно не го отворил прашањето за климатизирање на просториите е како последица на ниските буџети со кои располагаат училиштата, кои самите имаат обврска да ја плаќаат сметката за електрична енергија. На вистина условите се неподносливи, ниту за нас, ниту за нив. Навистина се температурите многу високи. Внатре во училниците премногу топло. Во однос на климатизирање се размислува ли да се климатизира училиштето? Се надеваме дека во иднина и на тоа ќе се размислува, бидејќи овие високи температури навистина не се подносливи за работни услови да се реализираат. Министерството за образование и наука препорача училиштата да продолжат наставата да ја реализираат со скратени наставни часови, но да се внимава и да се запази суштината на наставната материја која се изучува. МОН исто така препорача училниците и другите простории кои се користат во училиштето постојано да се проветруваат, а на учениците да им се дава можност да конзумираат поголемо количество на вода. Основците практично ќе учат со скратена настава заклучно со понеделник, кога и официјално завршува учебната година.
Речи си нема крстосница во Скопје каде што не се работи на инфраструктурата за новите камери радари, кои конечно треба да стават ред во хаотичниот и небезбеден сообраќај во главниот град. Кога ќе застават во функција, какви прекршоци ќе фотографираат и на кој начин ќе бидат санкционирани несовесните возачи, од прилогот на Дејан Трајковски. Се ближили крајот на сообраќајното дивење во Скопје. Дел од булеварите и улиците во метрополата веќе добиваат нови очи кои ќе ги ловат несовесните возачи, ноќните тркачи по улиците и сите оние кои го загрозуваат својот и животот на околината на било каков начин. Овој булевар е еден од оние на кои се вози најбрзо, а многу често не се почитува ниту црвеното светло, па во недостаток на полиција и радар, овие камери ќе ги документираат прекршоците. Од МВР за сега не откриваат премногу што ќе се казнува, бидејќи законот за камерите треба да ја помине потребната собраниска процедура. Она што е за сега познато е дека клучен ќе биде сегментот за брзото возење и поминување на црвено. Сепак, според некои информации, се бара начин како да се казнува и за неносење на појаси, лошо и опасно престројување, непочитување на сообраќајните знаци. Новите камери кои се поставуваат во Скопје се дел од проектот Безбеден град кој има за цел зајакнување на сообраќајната безбедност. По завршувањето на сите потребни активности околу овој проект, јавноста ќе биде соодветно известена. Велат од МВР и тоа е за сега се што откриваат. Во последниот период сме сведоци на се повеќе сообраќајни несреќи, некои за жал и со трагични последици. Граѓаните кои ги анкетиравме велат по улиците чувствуваат повеќе страф отколку безбедност, па ова решение, доколку се спроведе како што треба и функционира добро, ќе биде полн погодок. Потребно беше нешто вакво на Скопје? Да, не од цело, па од дамно. Во најмала рака, тој степен, најде да кажеме, безбедност, автоцензура ќе придонесе на некој начин, да сите да бидеме повнимателни. Па, ке ти дојде дома да си платиш еднаш, вториот пут ке се замислиш, нели? Дали почитуваш или не почитуваш? Налетавме и на оние кои полагаат и допрва треба да станат дел од сообраќајот. Велат веќе ја чувствуваат тензијата на скопските улици, а додека возат градски часови, често им свират оти биле преспори. Не ми е сеено затоа што знам дека не се сите одговорни како што треба да се. Многу ужасен сообраќај во Скопје, така што ајде да се надеваме дека ќе се сменат работи на подобро со воведувањето на камерите. Камерите веќе подлежаа на тестирање, а тоа го кажа минатиот месец техничкиот министер за внатрешни работи Панче Тошковски. Канал 5 дојде до информација дека во време на тестирањето во само 2 часа биле регистрирани фрапантни 5000 прекршоци. Прилепската пиварница одбележува 100 години постоење. Незината приказна почнува уште во далечната 1924 година и ја прави една од најстарите пиварници на Балканот. Приказна која започнува уште во далечната 1924 година, една од најстарите пиварници на Балканот, Прилепска пиварница, ја одбележува својата 100 годишнина. Еден век компанијата се грижи преку иновации, поставувајќи стандарди да ги обезбеди најдобрите производи за своите клиенти. 100 години постоење на македонскиот пазар, но и пошироко, е доказ за работата, посветеноста и издржливоста низ променливите времиња, велат од компанијата. Генералниот директор Сашко Самарџија Ски вели Прилепска пиварница континуирано се развива и приспособува за да одговори на променливите потреби на клиентите и пазарот, а така ќе продолжиме и во иднина. Еден од најмодерните техничко-технолошки опремени компанији во регионот, кој е вистински репрезент на нашата држава во регионот и пошироко. Вашата професионалност и истрајност, движечка сила за нашиот успех. Да продолжиме да работиме заедно, да се поддржуваме еден со друг, и да се стремиме за уште поголеми достигнувања во иднина. На одбележувањето беше прикажан и краток документарен филм за почетуците и развојот на компанијата. Замени генералната директорка Панде Самарџиоска. Вели ги славиме знаењето, посветеноста и одговорноста на стотици луѓе кои посветено работеле за компанијата да биде денеска онаму каде што е. 100 годишниот јубилеј е потврда за истрајноста пред предизвиците на времето и обштествените контексти, и сведоштво е на стотиците кои што со дела, знаење, одговорност и посветеност се вградија во компанијата. Тоа е залогот нивни кој што ние денес го славиме и подстрек за нас за идни дострели.
Она што представува заштитен знак на пиварницата е високо квалитетно пиво, почнувајќи од Златен Дап и Крале Марко како водечки домашни брендови, па се до високо квалитетни светски пива, чии дистрибутер е токму Прилепска пиварница, која го произведува и култниот безалкохолен пијала Газоза. Прилепска пиварница е овластен полнител на безалкохолните пијалаци на Пепси Кола Интернешнл, а увозник е и на голем број други алкохолни и безалкохолни пијалаци, газирана и минерална вода, енергетски пијалаци. Гледајте само интервју во продолжение на Канал 5. Пријатна вечер.